Преводот е сериозна работа за која треба сериозна работа. Преведувањето не е само на јазично, туку на многу поголемо ниво. За квалитетен превод е потребно огромно познавање не само на јазиците, туку и на културите кои се преведуваат, вели преведувачот Весна Калпаковска, која веќе 20 години се занимава со оваа професија и додава дека за добар превод преведувачот треба да исполнува некои услови. Кондиќио сине ква нон треба да го знае јазикот од кој што ќе преведува. И тоа многу убаво. Понатаму, препорачливо е исто така, во задолжителните услови би се рекло е да ја знае историјата, културата, етосот на еден народ на кој што е напишано изворното дело, за да може да го пренесе на другиот јазик. Необходен услов за да се направи квалитетен превод е познавањето на мајчиниот јазик, во случајот на македонскиот јазик. Е потоа следи сериозната работа на пренесување на делото од едниот јазик на другиот јазик. Вели дека преводот покрај тоа што е комплексна работа е и многу креативна. Слобода на изразување преведувачот може да има, но дека зависи што преведува. Ако станува збор, да кажеме, за некое уметничко дело, колку што може поблиску да се преведе мислата изворно како што била на изворниот автор, да се пренесе на другиот јазик, значи тука преведувачот сам треба да ја најде, да ја почувствува својата слобода, да види каде може, каде не може. Пример, во историографски документи, па и нема многу за одредени битки и настани и така натаму, меѓутоа ако станува збор за некое дело кое што е од уметничка литература, да кажеме, комедија некоја тука треба да има, дури и самиот преведувач дарба некоја која што ќе може тие комични елементи во од едниот јазик да ги пренесе, да ги изнајде на другиот јазик. За и таму да делуваат комично и да го постигнат ефектот таков каков што треба да биде. Основен алат на секој преведувач бил речникот. Категориите тешко и лесно во преводот таа поинаку ги дефинира. Ако значи тој се наоѓа во делото кое што треба да го преведе, ги ако знае јазикот убаво и едниот и другиот и историскиот моментум кој што треба да им го расчита на и да го пренесе на публиката, тука значи не станува збор дека нему нешто му е тешко. Тежок превод би бил онај каде што човек нема многу да се најде во него. Иако, ќе речам, и преведувачката работа не е нешто, е прилично макотрпна, не е нешто што се прави сега, наеднаш, во овој миг, и тоа е готово. Тоа е работа на која што треба да се навраќаме известно време и тоа треба да самиот превод како дело треба да зрее. На крај Калпаковска ќе рече, преводот е сериозна работа за кој не треба инстант пристап, затоа што инстант преводот дава инстант вредност.